Вториот месец во годината донесува енергија која почнува полека да зоврива. Иако сѐ уште е зима и енергијата генерално е спора, трома и густа, во позадина нашето енергетско тело се подготвува за пролетното будење. Затоа искористи го овој период за подготовки, за јасно дефинирање кој пат го бираш за себе во оваа година. Што најмногу те привлекува? Што ти е најважно да постигнеш, да имаш, да бидеш? Во овој месец постави ги тие цели. Препознај ги во своето срце. Дозволи да осетиш колку тие те радуваат. Запиши ги детално. Што ти значат? Зошто ти значат? Какви емоции ти будат? И секој ден во овој месец храни ги со својата енергија. Низ чувството на радост, на возбуда, низ убавите мисли, низ јасните слики во својата глава. Чувствувај ги во своето тело. Замислувај се каде си, што правиш, како си, како изгледаш, со кого си. И само чувствувај радост и возбуда. Чувствувај слобода. Во овој месец откри и отелотвори го својот понатамошен пат. Чувствувај го во своето тело. Допушти си твојата енергија, односно твоето енергетско тело да почне да зоврива и дозволи му и помогни му да се подготви за залетот. Енергијата на бројот 2 е поврзана со баланс, соработка, љубов и хармонија. Во овој месец енергетски е поволно да имаш сила во својот внатрешен простор и да внесеш повеќе љубов, да ја продлабочуваш емпатијата и секојдневно да имаш повеќе разбирање за другите. На овој начин ја оснажуваш својата енергетска стабилност, бидејќи твојата суштина е безусловната љубов, која многу често е прикриена во овој материјален и хаотичен свет. Еве еден енергетски протокол. Посвети си време. Обезбеди си мирно место без дистракции. Смести се комотно. Затвори ги очите и што можеш повеќе опушти го своето тело. Посвети се на своето свесно дишење. Потполно свесно прати го своето вдишување и издишување. И така потполно фокусирај се на ритамот на своето срце. Во еден момент пробај визуелно да вдишуваш и издишуваш од просторот на своето срце. Потоа стави ја нежно својата лева дланка на своето срце. И замислувај како од твоето срце излегува интензивна, топла и во исто време многу пријатна зелена светлина. Замисли како таа зелена светлина го опфаќа и силно го гушка целиот свет. Почувствувај како ја даваш својата љубов на целиот свет, како да му подаруваш воздух и вода. Временски остани во оваа слика колку тебе ти е пријатно. Овој енергетски протокол те охрабрува да го држиш своето срце отворено и на тој начин да бидеш она што навистина си. Предлог афирмација за овој месец е: отпуштам, препуштам и имам доверба.